Мадрията от 6 метри. Илиевски, Буторац. И сега прекрасен поводок на Георгиевски. Десната бековска позиция и Кристовски равнията от 6 метри. И убаво се дигна на шут Георгиевски и за Бара Шеаго. Меѓутоа не внимаваше каде е линијата от 6 метри. Абензација от кутијата страна. Проповедка за Пеович, за Лучо со 10-9. Джигеровски. Ува асистенција от крило обита за Лучо и сигурна реализација на Илиеса. Одиграа како е можно на преварите од оваа фаза на шампионатот. Меѓутоа, пандемијата не прави своето убаво, сега прегрување. Георгиевски трета него погодок. Преко како се разбори Ангел, тоа ше ќе биде многу сложната задачата на одданата за седем за евентуално ново изнарадување. Иако не може никој ништо им забелеши, а Георгиевски игра одличен на превар. Четврти погодок на малу играчи 13-та. Има ли може за брза транзиција? Продолжува опцијата и одново невнимание на Ангел Ангелски на Одесо Гучевски. Симон на левата активна позиција, десно е стојко во овој напад, и ево тоа и Гучевски влезе во игра. И 15-14. И сега продолжува акција на Георгиевски, да видиме. А одлична игра на Симоновски, име празен, но затоа ќе мора да има сигурно топка во нападот. Георгиевски. 28-23, а дуелот меѓу Младост и Бутел беше одложен. Металург е и натам е прв на 18 бода. 6 победи од исто толку на превари. Секој напад на Гордонат, кило 7 и тоа какво е значаје. Немаше на овој напад од долги серии. Не, се беше серија од Брагова до подруга. Одлично сега Георгиевски пробива. Кој е петти погодок на правдата. Два гола предност за пролетен нападја. Кола 7 ќе мора се шутира. Убава комбинација. Има шут, има и одбрана. Но нема да ја броиме затоа што има прекашок за пенал. Симоновски за момента. Георгиевски. Илиевски. Има 9 метри. Или на втор пикер, меѓутоа има завршница. Шести погодок.